Во однос на случајот што вчера беше отворен од страна на Специјалното јавно обвинителство, мислам дека горе-доле сѐ е јасно на граѓаните. На граѓаните им е целосно јасно што се случува, зошто се случува и кои се целите. СДСМ максимално ја користи работата на Специјалното јавно обвинителство со реторика која што нив им одговара. И во тој контекст можам да кажам дека практично нивната кампања за овие избори се заснива исклучиво на активностите на Специјалното јавно обвинителство. Тие немаат никаква друга кампања, немаат никакви други идеи. И додека тие се занимаваат со такви работи, ние работиме на отворање на нови работни места. Отворивме досега 150.000 нови работни места, ново креирани, кои што не постоеа досега. Отворивме и изградивме многу други работи. Ги зголемивме пензиите на пензионерите во просек за 70%, а на најниските пензии за 90%. Донесовме многу нови компании и многу нови фабрики во Македонија. Градиме болници, реконструиравме околу 400 училишта, изградивме нови 70 училишта, изградивме и градиме многу нови автопати, регионални и локални патишта, создаваме дела и на тој начин ние работиме и опстојуваме на политичката сцена. Тие на овој начин, ние на начин со создавање на дела, со реформи, со мерки, со проекти кои што помагаат за подобрување на квалитетот на животот на граѓаните.